Метели пела песенку, спи, елочка, бай-бай. Rolling in a deep, never mind, I'll find someone like you. Минатата недела вие најавив новата рубрика «Нов изглед». Некои од вас сигурно погодуваат за што се работи, но оние кои не можат да се сетат, еве ќе ве запознаеме. И како што во претходната емисија на Urban Live ви најавивме овој пат со нова рубрика, овој пат таа рубрика ќе биде значи нов изглед, ќе се обидеме да ви помогнеме да изгледате поубаво, да го бранадете својот стил, односно да промените вашиот изглед, да изгледате урбано. За таа цел ние се наоѓаме во фризерското студио Крешо и јас тука го имам главниот виновник, Крешо, кој ќе ни објасни што ќе се случува во оваа рубрика, да знаат нашите гледачи. Да. Најпрво ќе ти заблагодарам за твојата соработка со Urban Live. И нели да им помогнаме на луѓето да го најдат својот стил, да знаат што им одговара нели на нивниот облик на лице. Односно, еве, ќе те оставам тебе да објасни што точно ќе се случува. Так, еве, добро дојдовте и од мене во моето фризерско студио Крешо. Ова ќе биде прва рубрика во склоп на Urban Life и ќе имам една голема и убава задача да им помогнам на сите наши сограѓани и сите луѓе кои се сакат да го променат својот изглед, а не знаеле како, ние со оваа рубрика и со вашата емисија ќе направиме тоа заедно. Значи тука ќе бидеме за сите оние кои се заинтересирани, така? Потоа ќе објасниме сите оние кои ќе сакаат да се пријават, како ќе можат да се пријават. Во првата емисија значи ќе имаме еден учесник кој ќе направиме некоја измена. Кажи ми што точно ќе правиш, какви измени, нешто да ни објасниш отприлика. Да, сите промени ќе гледам да ги усогласиме заедно со кандидатите, значи во соработка со нив и со заеднички договор. Меѓутоа, главен предизвик ќе биде и за мене и за гледачите и за самите кандидати, промената стварно да биде во голем обем. Значи тука се работи од должина промена, боја, третмани, за соодветни проблеми на косата и ред други работи. Значи ветуваме многу, не откриваме како што кажавме се на почеток, ќе останат со нас до крај и ќе видат што точно ќе се случи и во првата рубрика, односно и со првиот кандидат кој имаме денеска во емисијата. Така, значи гледајте, останете со нас. Ја имаме и првата кандидатка за оваа емисија. Најпрво ми представи ни се. Здраво, здраво. Јас сум Александра, студент сум. Кажи ми, колку мислиш дека нели изгледот тебе на една мала девојка како тебе е пресуден? Колку мислиш дека е важен? Па, изгледот секако е многу битен. И според мене косата е можеби најважната работа што остава прв печаток за личноста. Значи доста пресуден, доста важен. Гледаме дека имаш долга и виткана коса, дали си спремна на нова промена? За промени во секое време, да. Па ќе видиме што ќе испане, се надевам дека ќе бидеш задоволна од новиот изглед. Па верувам јас дека ќе бидам задоволна и верувам во фризерот. Сандра, значи имаме остатоци од хемиски третман, односно правене трајна ондулација пред одреден временски период и со тој хемиски третман е доведено до висока порозност на косата, тоа што е доста негативно. Затоа ги имаме најдобриот лек, ние фризери ве знаеме да го кажеме, тоа е ножицата, значи ќе направиме едно квалитетно, добро, модерно стрижење. Ќе освежиме бојата, гледам бојата се запази согласно со очите и тенот на Александра. Ќе направиме третман кератински, пошто е доста тој кератин природнио отстранет од влакното, од тие хемиски третмани. И ќе видиме на крајот еден нов изглед на Александра.
Радиот ФМ, како што можеш да забележите, има навистина голема промена, но да го прашам уште еднаш Креша што точно направи? Да, прво една голема благодарност до Александра и секоја чест за незината храброст што се одлучи на ваква промена. Сега Александра има 100% здраво влакно, хидратирано влакно, киселост е вративне на она вистинска вредност од 5,5, боичката е изедначена и добивме една преубава чоколадна нијанса и добивме фризура модерна, лесно за одржување и складна за незините години. Јас морам да кажам дека и навистина мене ми се допадна многу неизениот нов изглед и промената, новата фризура, за разлика од претходната долга коса, но да слушнеме твојот коментар, дали си задоволна од новиот изглед и промената која направив? Мојот нов изглед сум навистина презадоволна и веќе сум убедена дека сум го направила вистинскиот чекор со моето идење тука. Ти благодарам и се надевам дека и понатаму нели ќе го посетуваш фризерското студио Крешо и ќе изгледаш вака добро секогаш, нели? А ние, наши драги гледачи, ќе ви препорачаме, доколку сакате и вие убаво да изгледате вака и да направите некоја промена, можете да ни пишете на нашата Facebook страна на забавната програма, во порака, никој нема да ви виде да знае дека не пишите, и ќе дојдете и ќе ви направиме нов изглед и се разбере убаво ќе изгледате, а исто така, доколку сакате само да дознаете нели некој совет од нашиот Крешо, да го прашате нешто во врска со вашата коса, ние сме тука и се разбере наредната емисија во Urban Life ќе гледате нов кандидат и нова промена на нивниот изглед. И пред да се одјавам да ви кажам една новост. Во петок се отвара нов кафе бар наречен Angels. Ние ќе бидеме таму, а ви препорачуваме и вас да го посетите. Се гледаме во среда. Чао, чао.